Драги представници на медиумите, добар ви ден. Најпрво ви благодарам за тоа што одвоивте од вашето време и сте тука со нас. Да ве прашам дали сте добри пред официјално да започнеме, дали е се под контрола. Сакам да истакнам дека ми е особена чест и задоволство што и годинова сум заедно тука со вас како дел од фестивалот. Инаку се собравме за една единствена причина, е тоа да го најавиме почетокот на годинешното јубилејно издание на фестивалот Пивофест под мотото едноставно најдобри. 15 години градот Прилеп е домаќин на еден од најдобрите, најпрестижните и најмасовните фестивали на пиво во регионот и навистина можеме да се пофалиме со тоа дека сме едноставно најдобри. Ако го земаме во предвид фактот дека на сцената на Пивофест во изминатите 15 години видовме навистина голем број од мега популарни музички имиња од регионот па и пошироко, така ќе биде и годинава. Посетителите ќе имаат можност да уживаат во богатата музичка програма сочината од наши, но и од странски изведувачи. Само можам да кажам дека очекуваме посетеноста да биде уште поголема од лани, ние сме подготвени да рушиме рекорди, да се забавуваме до последниот атом. Многу повеќе детали околу Пивофест ќе чуеме од градоначалникот на градот Прилеп, господинот Маријан Ристески, секако Италија Петреска од Центарот за граѓанска иницијатива. Но јас би сакала еве предност да му дадеме на нашиот специјален гостин од Хрватска, на кого сме му бескрајно благодарни што е тука со нас нова пресконференција. Станува збор за фронтменот од легендарната група Психомодо Поп, Давор Гобац. Добре ни дојде во Прилеп. Добар ден, поштовани. Така, после колку време си повторно во Македонија? Ми спомнавте 10 години, 10 години последен пат беше во Прилеп, за нова година. Нова година смо свирали, на минус 12. Аха. Минус 17. Минус 17, опростите. И ево сад смо дошли на плюс... 35. 35. Велика е тоа разлика. Така, подготвена си за вечерашното лудило? Да, бит ќе добро, сигурно. Па свират ќе некакав пресек кроз кариеру, свират ќемо рок-н-рол, то е та стара музика коју данашни младеж све мање позна. И так, бит ќе тоа една весела причица. Започнавте во, тоест, во далечната 1983 година, беше роден хитот «Ја волим само себе», нема кој не ја знае таа песна. 88, господи. 88, па добро, значи јас сум имала 4 години. Еште се родила. Да, добро, јас сум имала родена. Така е, да. Е, па, дали со таа песна ќе започнете вечерашната концерта? Не, кад веќе питате, започет ќемо с новим хитом, све ќе бити у реду, јер ја профучко сам. Знаете, тоа сфучко. Фучкање. Аха, так, да. Али профучко сам, то значи да сам мало стабилан. Не би рекла. Не би рекла. Над 30 години успешна кариера. 34. Над 30, така, над 4, па над 30, да не, да. Што е чудно, ми тако младо лики, ја не знам... Така, повеќе од 14 албуми. Ево, ја 29, а 34 години кариере, то чудно. Чудна математика. Така, и многу композиции, многу хитови, ама вие се уште имате истата енергија како на самиот почеток, на сцена, на што се должи тоа? Повторно истата еуфорија, како на почеток од 1988 година? Ми веќе дуго свирамо, велим, и то ја захваљујучи томе што не знамо, знаете, ништа друго радити. И онда било би штета да онда не радимо ово што знамо. Добро. Како иде вечерва? Шта очекујете? Лудило. Што очекувате од вечерашна? Очекувам добар концерт. Свирамо доста у задње време, по звуку свирамо, свирамо доста велике концерте, а Македонци су увек имали слуха и овде е било увек супер, нема разлога да не буде и данас. Вечер во Прилеп, се е подготвено за големиот спектакл и да се подсетат сите посетители на добрите стари хитови, но и на новите, кои што се дел од новиот албум. Ма бит ќе добро, ја не сумнјам. Многу повеќе детали од страна на градоначалникот. За рекордно време беше подготвен овој Пивофест, ми се чини за 3 недели, како што сум добро запознаена со информациите. Како успеавте? Како успеавте? Па добро, не само што рекордно беше подготвен овој фестивал на пиво, посебно е што и 15-ти поред јубилејен фестивал.
Градот под Марковите кулије е комплетно спремен за фестивалот на пиво. Тоа го нудат преубавите штандови кои се конструираја и се уште се работат овие денови од понеделникот. Преубавата бина, односно стејдж, кој што на вистина ќе покрива со звук и видео сигнал целиот плоштад, центарот на градот. Тоа нуди квалитетна забава. Исто така, веќе скарата почнува да се подготвува. Прилепската скара е надалеку позната, а комбинацијата, секогаш кажувам, на ладно пиво, ќе има многу врсти на ладно пиво, ќе имат можност сите посетители да пробаат ладно пиво. Нови летни горештини има и доста освежителни пијалоци кои се произведуваат тука во Македонија или дистрибутерите носат надвор од Македонија, значи ќе има многу работи да се пробаат да се освежиме. Тоа оди со нормално добра скара и секако многу добра музика. Се потрудивме да ги задоволиме вкусовите на сите во однос на музиката, а вечерва, значи бомбастично да започнуваме овој 15-ти јубилеен фестивал на пиво со големи имена, познатата група IQ од Македонија, кој што се во еден голем подем и еден од најпопуларните бендови моментално, посебно кај младите. Понатаму легендарните психомодо поп, Давор Гобац е тука меѓу нас, чест ми е и задоволство да бидам со една од најголемите рок легенди на ексију просториве, па и пошироко. Пораснавме со нивната музика и секако едни од најголемите, да речам, бендови кои прават добра журка, значи ќе заврши вечерта со Amadeus Band. Да го најавиме Amadeus Band. Секој ден има големи имена од целиот Балкан, од Македонија, музички имена, така да спремни сме за започнување на најголемата забава во Македонија, еден од најголемите фестивали на Балканот, Пиво Фест 2017, 15 јубилеен поред фестивал на пиво. Капацитетите се преполни, градот е преполн, сите кои сакат да дојдат тука да присуствуваат на овај фестивал. Значи, беспрекорно ќе има за секој обезбедено паркинзи, јавните предпријатија, министерствата, службите работат максимално околу, ќе бидат максимално присутни на терен да садува беспрекорно овој фестивал, така да сите патишта овој викенд ќе водат кон Прилеп, вечерва започнува, 13 јули завршува во недела фестивалот и мислам дека најголемата забава на Балканот ќе биде токму тука во градот под Марковите. А дали од ваше гледиште, дали е се подготвено за вечерашното, вечерашниот на Па не, сакав да кажам дека за вечерва дали е се подготвено и воопшто за ова 15-то годишно издание на. Јас би сакала да ве поздравам од името на организаторот, Центарот за регионска иницијатива, која што оваа година веќе по 15-ти пат го организира оваа манифестација Фестивал на пивото во Прилеп 2017 година. Најпрво би сакала да изразам голема благодарност до сите институции кои што излегоја во пресред несебично и работеа прекувремено за време на подготовките изминати од месец дена и да биде секако што изгледа така. Голема благодарност изразуваме до сите излагачи, посебно до новите кои што оваа година исто така присуствуваат. Имаме новини, значи различни видови на пива кои што ќе се нудат за сите оние што сакаат да пробаат нешто повеќе. Исто така, поздрав до генералните спонзори, Прилепска пивара, Скопска и Кожувчанка, кои што исто така имаат новости, значи не е ништо, ништо случајно, имаат нови видови на пива, имаат ново рубо на Прилепското пиво. Така да за сите љубители слободно да дојдат и ги очекуваме во Прилеп. Градоначалникот ја кажа вечерашната програма, музичка програма кои Звезди настапуваат, исто така и во текот на утрешниот ден, сабота и недела, имаме прекрасни музички Звезди и за сите тие кои што размислуваат дали да дојдат или не во Прилеп, значи веднаш да почнат да се пакуваат, бидејќи во 17 часот тргнува бесплатниот воз од Скопје за младите до 27 години, значи секој ден имаме бесплатен воз, а сместувањето во Прилепските могила, значи могилата на победените има кампинг центар. Така.
Znači imam i besplatno smestuvanje i ne znam što povijek je. I besplatna čur. Jedinstveno što treba da ponesat, želba za zabava i šator da ga smestat pod debela ladovina. Mm-hmm. Kje pominat super, lokalna ta samuprava, sekojasne, dobri domajkini, besplatna čurba, kafe, čaj, tako da i prekrasna zabava, normalno. A za zbogatuvanje na programata da spominame deka je organizirani pivski voz i pivski velosiped. Da. Посетителите пијеќе пиво ќе може да го разгледаат. Прилеп... Да, мислам дека покрај фестивалот на пиво, официјалната она програма и официјалниот дел во центарот на градот, буквално се спрема целиот град за пиво фестот. Има забави до раните утрински часови во сите локали, кафичи, дискотеки. Тука се и поголемите дискотеки, ако вчера се отвори еден од најубавите аква паркови во Македонија. А, во Прилеп ќе можат и да се разладат, има забава, вечерни капејња, тука е клуб Калипсо во центар на градот, меѓутоа сите буквално се сконцентрирани за добар провод на овој пивофест. И да напоменам дека луѓето кои што идат покрај пивофестот и добрата забава, повторно да ја поканиме да ги разгледат убавините на Прилеп, старата чаршија, градскиот часовник. Тука е исто така преубавите манастири, археолошки локалитети, Мариово, еколошки, најдобриот крај и секако големиот број на преубави бутици и секако најголемиот зелен пазар во овој дел на Македонија. Можат да вкусат и некои производи и органска храна кои се произведува тука во Прилеп и ова подрачје. Сакам само нешто да ви пояснам за најдобро селфи. Следува извонреден подарок, тоа е... Овој плишан мајмун кој што го гледате овде, значи најдобрата селфи фотографија ќе го добие овој подарок. Се што треба да направите, нели нормално да направите најдобра фотографија селфи, да ја испратите во инбокс на нашата Facebook страна, тоа е pivofestival.mk. Така што ето, најдобриот ќе си го добија овој подарок, а секој ден ќе додалуваме на двајца од вас VIP влезници во бекстејџот. Исто така, најдобра фотографија треба да испратите во нашиот инбокс, повторувам уште еднаш, pivofestival.mk и ќе добиете можност да бидете во бекстејџот, да се фотографирате со Давор и со останатите музички имиња кои што ќе бидат дел од годинешната програма на Пивофест. Yeah, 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 yeah. Yeah, but...